Денеска го одбележавме Светскиот ден на волонтерството, односно Граѓанскиот ресурсен центар организираше разговор и работилница со млади, поглавно, да разговараме за младите и волонтирањето. Она кое што особено ни остави впечаток и нам е одличниот одзив на млади, особено средношколци, кои што покажаа низ работата во групи, значи се обидовме да го направиме на еден поинтерактивен начин, да не биде само предавање, да им биде интересно и сега дополнително слушам дека било многу интересен начин за нив, за тие да може да се изразат, сите да учествуваат и да ги споделат своите впечатоци и препораки за тоа што можат тие како млади волонтери да направат, што се нивните очекувања од организаторите на волонтерската работа, што би сакале и како можат да допринесат во своите заедници. Не само од Штип, имавте и гости дури од Велес. А, да, да го кажам и тоа. Значи, покрај младите имавме претставници и од неколку граѓански организации, меѓу кои би истакнала од Штип, од Велес, Здруженијата на акцијаши, Виножито и други организации кои што имаат интерес да се запознаат со волонтери и да го промовираат, нели, волонтерството и културата на волонтирање помеѓу младите, а исто така да се промовираат и себе си како потенцијални идни домаќини, односно организатори на волонтерска работа за овие млади кои што беа тука. Исто така имавме претставници и од Црвен крст, и од други организации кои што примаат волонтери. Значи ли тоа дека за граѓанскиот сектор има надеж со оглед на фактот што млада свежа крв ќе биде вбризгана, ајде нека не биде крв, млади полетни личности, ученици, се заинтересирани за граѓански активизам? Апсолутно верувам дека да, има надеж, не да има надеж, и повеќе од тоа. Она кое што многу ми е важно и сакам да го истакнам е она кое што се однесува на работата што треба и организаторите на волонтерска работа да ја завршат, односно да бидат поорганизирани, посистематизирани, да имаат план и програма што и како со волонтерите, затоа што волонтерите сакаат да дојдат, да се чувствуваат корисно, да имаат некакви задачи, да бидат почитувани, да биде вреднувано нивното време и енергија. Значи, има интерес меѓу младите. Јас верувам, единствено што треба е малку повеќе, можеби, да засилиме на промоција на можности за волонтирање нивно. Благодарам.